Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ денеска е тука пред младите битолчани да промовира три проекти кои се од исклучителна важност. Имено проектите се одраз за потребите на младите со кои се соочуваат секојдневно. Ние сме сведоци дека никој никогаш претходно не спровел толку многу проекти за млади за да им го олесни животот, како што тоа го направи ВМРО-ДПМНЕ, а ние сме горди што имаме можност да дадеме директен допринос во тоа. Проектите со кои што ќе ги запознаеме младите битолчани се проектот Купи куќа за млади, бесплатен железнички превоз и субвенционирање за греење со пелети. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ е организација која е во секојдневен дослуг со младите, слушајќи ги и решавајќи ги нивните потреби. Но најважно за овие млади е проектите да се одвиваат непречено и да се создаваат што подобри услови за нивното живеење. Тоа е Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, неуморно и секојдневно се грижи за потребите на младите. Младите луѓе не може да бидат фарбани од една багра платеници. Битола е град кој заслужува стабилна иднина, наместо платеници кои фарбаат сѐ она што е свето за Битола и битолчани. Унијата на млади сили е политички помладок кој секогаш се грижел за младите во нашата држава, да бидат директни креатори на политиките на својата иднина. За таа цел, ние денеска сме тука да ги потсетиме младите до 29 години дека имаат можност да конкурираат на проектот за изучување компјутерски вештини и странски јазици. ВМРО-ДПМНЕ е најголем партнер на младите и тоа е докажано преку многобројните проекти кои што ги имаме реализирано во изминатите години како политичка партија. Во насока на зголемување на конкурентноста на пазарот на трудот, млади лица до 29 години ќе имаат можност за посета на обуки за основни познавања на компјутерски вештини и странски јазици, со што ќе им се помогне на сите млади да се стекнат со соодветни знаења за воведување во работниот процес. Младите луѓе во Република Македонија во ниту еден момент не се поколебаа што го дадоа својот глас за ВМРО-ДПМНЕ. А тоа ќе биде и така на сите наредни избори кои ни следат, бидејќи младите знаат и самите одлучуваат за својата иднина. Ние не се натпреваруваме кој повеќе ќе фрли боја врз нашата држава и кој повеќе ќе уништи сѐ она што нашите предци создале и ни оставиле. Ние се натпреваруваме со идеи, проекти, чесност, труд и работа. Така ќе биде и во иднина. Младите не можат да бидат фарбани од една багра платеници.